14 награди и 30 признанија денес на посебен настан беа доделени на Универзитетот Гоце Делчев Штип по повод Меѓународниот ден на науката. Наградите се доделуваат за научна цитираност, за научна продуктивност во четири области: во област на природни науки, медицински науки, технички науки, општествени и хуманистички науки. Универзитетот Гоце Делчев Штип е извовредно место за научен развој и продуктивност. Но прашањето е зошто ниту еден од универзитетите на Македонија го нема на Шангајската листа? Реторично праша професорот Рубин Гулабовски. Проблемот е затоа што немаме мотивирани луѓе кои ќе застанат, кои ќе ги следат нашите работи и ќе застанат зад принципите што на некој начин ние повозрасните сме ги воспоставиле во науката. Од денешниот настан по повод овој важен ден, пораката од младите истражувачи е следната. Е активно да се вклучуваат во програмите и кои ги финансира Европската Унија. Пред се овде ќе ја потенцирам КОС програмата. Така би сакала да потенцирам дека имаме прекрасни кадри, етаблирани професори во светот и тоа ќе ни биде поттик да се докажуваме уште толку повеќе понатаму и се надевам дека ќе ги следиме нивните примери. Награди и признанија за младите научници истражувачи УГД Штип доделува веќе втора година по ред, а интересот е голем. Во споредба со лани годинава тој е зголемен за речиси 40 проценти.